соработката со мисијата на Европската унија во Северна Македонија била многу блиска и за граѓаните на Тетово е од посебна важност. Затоа што преку ова соработка ние ќе се обидеме да го подобриме животот на граѓаните во многу области кои ни се секојдневен проблем. Во делот на подобри инфраструктурни проекти, подобра животна средина, повеќе зеленило во градот. Значи, следните проекти со кои ние ќе соработуваме се однесуваат на овие области. Символиката на соработката е и преку проектот Европската куќа во Тетово, со која ние сакаме Европската унија и животот и условите за живење во европските држави да ги донесеме и во Тетово. Значи, соработката е практична во делот на имплементирање на проекти кои се за подобрување на животот на граѓаните на Тетово. Еден од проектите за кои што разговаравме е развој на пречистителна станица во општина Тетово. Всушност, самите канализацијски цепки кои што ќе го поврзат ова и на крај самата пречистителна станица се распира. Друго нешто за кое што разговаравме е да поддржуваме изградба на позелен плоштад за општина Тетово, што подразбира садење на повеќе дрвја и друга зелена површина, како и подобрување на квалитетот на воздухот во општина Тетово. Всушност, еден друг проект, тоа е нов проект за кој што разговаравме, е да се намали загадувањето на воздухот во општина Тетово, која што е поврзан со значи пренасочување на системот за затоплување или за грејење. Се работи за проектот познат како подобрување на енергетската ефикасност на јавните згради. Зборуваме вкупно за 14 такви јавни згради во општина Тетово на кои што ќе работиме на изградба на енергетски ефикасна фасада.